Нашиот радикализам овдешен на овој дел од Балканот беше производ на радикалната сиромаштија и радикалната неправда која го карактеризира ова поднебје во тие години. Тоа е една работа. Второ, нашиот комунизам, кој што дојде во сукоп со Сталин Бргу, тоа може да биде последица на два авторитета, Тито и Сталин, може и така да се протолкува, го одведе во соработка со Запад. Така што ние почнавме да балансираме како држава меѓу тие два блока, што значеше дека сме како држава отворени кон влијанијата. Јас како асистент на правен факултет 70-те години можев да порачам каква сакам книга од странство. Бргу открив дека има некој фонд кој министерството го дава на факултетот. Фонд кој што и не се користеше многу, затоа што девизата во тоа време беше аби што ке читаш, ке те збуни тоа. Нели? Но ако си љубопитен, можеше да порачаш било каква литература. Врз основа на таа литература, јас паралелно со некоја догма овде која што постоеше, која нешто беше помеѓу повторно, нели, самоуправен социализам и така натаму, успеав самиот себе си да се изградам. Втора че работа, ние... отворени бевме. Че вие не сме да живеја на црна судбина на албанците по Тенвер Ходжа, кога они биле буквално абсолютно отворени во абсолютно херметичка... Абсолютно. Бевме отворена земја, која што со југословенскиот пасош можевте да одите каде сакате. Имаше околу 1,5 милиони работници надвор. Така, во Германија. Во Германија. Ние бевме нешто друго. Според тоа, треба тоа да го имаме, предвид. Ти звиваме, прекинаме, значи, во Америка. Да. Во Америка отидо веднаш после пред овие подготовки за избори што почна, пред тоа учествувам во оваа комисија на Петар Гошев, што ја формира за реформа на обштеството, нели, демократска реформа. Уште пред тоа добив своја страница на во Весникот Вечер, каде што се јавував со редовни колумни во прилог на демократизација на Македонија, на политичкиот систем. Почнавме отворено да зборуваме, јас да пишувам за нужноста од воведување на повеќе партиски систем во Македонија. Така што тоа беше таа ситуација, но зазирав од ангажман во партијата. Се сеќавам, ме подсетува една колешка неодамна на факултетот, која беше активна во Социјал-демократскиот сојуз. Ме прашала нема ли да ми се придружиш во изборите, а јас сум и одговорил, па 40 години сте на власт, зар сакате уште 4? Да бидат 44. Меѓутоа, она што како лице го видовме на демократијата после, тоа е веќе друга приказна. Кога веќе за момент се впуштивме во анализа на тоа како изгледала Југославија тие сите 40-ти на години, кој е вашиот став во однос на двете тези кои што во моментов се насилува? Едната теза на десничарите кои што велат дека Југославија била режим со тортура, тука голи оток цел време се става во прв план, а од друга страна поглед на левицата која што вели сме биле некој вид на демократија, единствено оние кои што го јаделе стапот биле оние предавници на тогашниот систем, не знам, про Бугари, про Руси, што ти ја знам. Кој е ваше став во тие две тотално опозитни ставови? Прво се обидувам во мислата да се вратам во времето. Значи тоа е жестоко време. Време на војни, време на убивања, време на ликвидации. За кое време зборувате? Зборуваме за Втората светска војна. Значи, војна е кој кого. Кога завршува војната, по инерција работите поприлично уште се движат кој кого. И тоа се свирепи времења кои посакувам никогаш да не се повтора. 48 година, кога доаѓа до сукоп со Сталин,
луѓето ги очекуваат тенковите советски на границите. Се пука на сите граници и почнува едно изјаснување внатре кој е за Тито, кој е за Сталин. Велите се пука, имало сукоп меѓу нас и Русите? Границите постојано на соседните земји биле место на на вооружени сукопници, но имало, така што тоа не била некоја мирна ситуација. Стравот, да речеме дека ќе дојде до инвазија, ги направил владетелите кои се определиле за Тито уште посвирепи, едноставно да се одбранат. И во тој контекст разбрано, и тогаш се разбира, ако ќе тргне тоа покрај Суво Гори и Сурово, луѓе знаат како луѓе, нели, знаејќи ја човековата природа, да кодошат едни други, одлични причини за напредување, кариери, како што и денеска конечно так, се прави. И во тој, во таа ситуација страдаат многу луѓе. Но една работа не треба да се забораме. Хипотетично, нешто што не се случило. Сталин да, со поддршка на луѓе кои што верувале во него, да ја остварал својата цел. А именно, да инсталирал своја гарнитура и директно своје влијание на Југославија. Цела Југославија, вклучувајќи Македонија, ќе беа голи оток. Така, така, неговите масовни... Цела Југославија ќе беше голи оток. Дали е Тито еквивалент на Сталин или не? Во тој аспект. Дали вршил тој чистки, дали бил таков из диктатор како негов? Тито е ученик на таа школа. Тоа не можеме да го порекнеме. Но едновремено кај Тито се меша и една западна како да кажам, едни манири кои што не се својствени за комунистички аскети, какви што ги знаеме, ги имаше по источноевропските земји. Истина хедонизма? Еден хедонизам, една волја за живот, за тие работи кои што наликуваат помалку на она западно поведение. Во едно интервју тој вели да не станев шеф на Југославија, ќе отидев во Америка и ќе станев милионер. Да. Така што тоа е веќе нешто друго, а и со Југославија многу тешко можело, како што се виде набргу по војната, да се управува од еден центар. Мораше федерацијата постојано да балансира. Има две лица на балансира. Тито. Има едно лице кое што хрватите го кажуваат, тоа е пред се Блајбург. Дали мислите дека тој знаел за Блајбург и дали го наредил лично тој масакар таму? Не би можел, нити сум бил во тоа време, нити знам за тоа што да кажам, но оно што ние треба да го направиме, кога ќе расчистувајќи со злосторствата, нели, кои се правени во тоа време, да не ја заборавиме и другата приказна, нели. Значи, со валканата вода, бебето да не го исфрлиме од коритото. Тоа не се внимава. Мислам дека словенците, па доли дури и католичките хрвати, имаат подобар однос кон тоа комунистичко минато, отколку Македонија, која што ја должи нацијата, создавањето на модерната нација и модерната држава на комунистичката партија на Македонија. Не треба да се срамиме пред Запад, тоа да го кажеме. Не треба, затоа што може нашите луѓе кои што... Може би нашите десничари не може да и го простат на комунизмот тоа што се случи со Ченто? Може тоа ги боли? Можно е, ма тоа се веќе приказни кои што не се доближуваат до објективната вистина. Именно, објективната вистина е дека оваа структура млади луѓе комунисти, кои ја поднеле најголемите жртви, практично го предводеле во станието, подоцна
вклучиле во тоа своје движење, во тие своји кои произлегува од партиските келии кои се формирале во Струга, во Охрид, Кичево и така натаму, повозрасни луѓе познати по својот промакедонски став како што бил Ченто и подоцна повторно како што тој